Почитувани, партијата во заминување, СДСМ, за само две недели потроши повеќе од 1 милион евра за рекламирање по национални медиуми. Зоран Заев, кој е премиер уште само пет дена и никогаш повеќе, сѐ уште молчи и не кажува од каде му се 1 милион евра за рекламирање на своите неуспеси, прикажувајќи ги како успеси. Ако се земе во предвид дека СДСМ годишно зема околу 900.000 евра преку државното финансирање на партиите, на кој начин ќе ги сервисира останатите пари кои што ги трошат? Дали можеби торбите Луи Витон и рекет се изворите на финансирање на СДСМ? Дали можеби начинот на финансирање се тендерите кои секојдневно завршуваат во џебовите на блиски до СДСМ и функционерите? СДСМ треба да им објасни на граѓаните како се троши по 100.000 евра дневно за рекламирање на кампања, во моменти кога државата ни тоне и на економски план. Ова се потрошени над 1 милион евра за класична манипулација на граѓаните и обид да се поткупат и подмитат националните медиуми. Она што е добро е дека Зоран Заев ќе е премиер само уште пет дена и никогаш повеќе, а СДСМ партија на власт уште четири месеци и никогаш повеќе. Одговорност за сѐ мора да има и ќе има по 12 април. Република Македонија конечно мора да тргне напред, а СДСМ да докаже од каде им се 1 милион евра за две недели рекламирање по медиумите. Ви благодарам.